Огромна благодарност на членовите на Здружението Малешевци за Малешевијата, кои се директно вклучени во организацијата на манифестацијата Илинденски видувања Вршник 2025 година, по повод празникот Илинден. Игор Жежовски, Васко Буровски, Славчо Жежовски, Роберт Николов и Ѓорги Пеовски. Ве молам да ги поздравиме со еден аплауз. За оваа манифестација да биде успешна, покрај тимот за организација, да им се заблагодариме и на спонзорите кои оваа година му помогнаа на Здружението за организирање на настанот. На сцена го повикувам Игор Жежовски, кој во знак на благодарност ќе им вручи благодарница на генералните спонзори. Повели, Игор. Компанија Зегин, Благој Механџиски, Зегин. Организацијскиот тим му доделува благодарница за помагател и покровител на прославата и голем хуманист, наш сограѓанин, Благој Механџиски, Зегин. Тој е човек признат, уважен и респектиран на низа полиња и децениски потврдено во бизнис заедницата, како во Република Македонија, така и на пошироките простори. Максимално повеќе од 25 години е посветен на веледрогеријата Зегин и е пример за развој на оваа компанија, господин Благој Механџиски. Директоре, бидете горди на вашите успеси со кои се гордееме и сите ние заедно со вас. Вие сте легенда во аптекарската фела, влюбеник во народот и во својата татковина, поддржувач на спортот и младите спортисти. Драги соседани, чест ми е што ја примам оваа награда, ова признание, него најголемото признание ми беше кога пред неколку дена, пред два дена, цело Русиново го спаси Русиново од пожарот. Тоа е најмојата голема награда во мојот живот. Затоа е и Зегин, бидејќи цело село тргнавте и докажавте на малешевијата, тие мрлаци, другите кои те понижуваше и кои им докажуваме. Така ли, Русинци, еден аплауз? Не за мене, за вас, за тие што излеговте во најтешките моменти, во касните часови да го гаснете пожарот. Тоа е пример. Само ќе кажам, досега преку 200.000 во медиумските се онака гледани вашите напори, па потврдени. Затоа оваа награда е дел од она што вие повеќе го дадовте на мене, на вашите сограѓани, соселани и на нашите претставници во фирмите кои го поддржуваме овој. Уште еднаш благодарам, секој пат Русинци сме докажани и да останеме делото на Никола Петров Русински. Он е најголемиот интелектуалец и најголемиот писмен човек во македонската револуција од ВМРО. Затоа уште еднаш еден аплауз и за тие кои ги нема, кои ги дадоа животи и да се сеќаваме и да ја поддржиме. Фала и се најболу. Организацијскиот тим доделува благодарница на спонзорите Даниел, Александра и Јана Костевски, Русинци кои живеат и работат во Германија, но не го забораваат своето родно место, село Русиново. Дали има претставник од нивното семејство на кого ќе му биде врачена благодарницата? Организацијскиот тим доделува благодарница за помош и покровителство на компанијата Еклектик Логистик, компанија која е во сопственост на Русинци кои живеат и работат во Америка, Сашко Механџиски и Дарко Поповски. претставник од нивните семејства да ја подигне благодарницата. Доколку нема, истата ќе им биде врачена дополнително. Организацијскиот одбор доделува благодарница на компанијата Номад Партнерс и Марин Демировски за давање на посебен придонес во организација на манифестацијата Илинденски видувања Вршник, село Русиново. Марин Демировски. Организацијскиот тим доделува благодарница на Дев Транс, Димче и Емил Страторски за давање на посебен придонес и помош во организирањето на овогодишната манифестација. Благодарница за помош и помагатели на прославата, организацијскиот тим доделува на ТД Мак Трајче Трнковски. Организацијскиот тим доделува благодарница за поддршка на оваа манифестација и на компанијата Би Груп Пехчево. Го поканувам Дарко Илиевски како претставник од компанијата да ја подигне благодарницата. Организацијскиот тим доделува благодарница за поддршка на оваа манифестација на Сања Мирчовска. Драги ком Богданци. Се извинувам, Сања Мирчовска. Организацијскиот тим доделува благодарница на Драги ком Богданци, а воедно ја поканувам и Софија Трнковска, која ќе прочита краток текст за нејзиното родно село Русиново. Добра вечер, Русиново. Добра вечер, драги мои Русинци, соселани и сите присутни. Русиново не е само место. Тоа е крв. Моја и ваша заедничка крв. Русиново е првата и последна мисла дека сме постоеле, постоиме и ќе постоиме. Не живеам овде, но оваа парче жива земја живее во мене со секое мое вдишување. Секое зрно прав од овие сокаци, секој здив на оваа планина, секој камен. Сето тоа живее во мене посилно од нечие сеќавање. Оти тоа е ген. Тоа е дел од мојата судбина. Јас сум само една гранка од дрво кое овде е посадено пред векови. Дрво чии корени не се гледаат, но го држат целото небо исправено. Коренот е тивок, но неговата тишина е отчук на безброј срца. Оти тоа е јазол меѓу минатото и иднината. И онаа по која ќе не познаат чии сме. Јас сум тукашна, керка на оваа тло. И горда сум што сум дел од вас. Горда сум што сум потомка на луѓе кои не ја прераскажувале љубовта, туку ја граделе со раце, крв и пот. Оваа љубов не е човечка. Надчовечка е. Не е избрана. Врежана е. Не е наметната. Таа е втисната во срцевината, како шепот кој моментално ми вели: „Своја на своето.“ Русиново, и светот да го превртам и да потонам во непознато, нема да се изгубам, зашто ти си нашиот компас. И додека живеам јас, и додека живееме сите ние Русинци, ќе те носиме во себе. Не како товар, туку како благослов на вечноста. е само минато. Илинден е факел што сѐ уште гори. Тоа е обврска. Тоа е потсетник дека слободата се чува не само со борба, туку и со љубов. Љубов кон коренот, кон јазикот, кон обичаите, кон човекот до нас. И додека го чуваме жив, ќе живееме. Благословено е да се биде овде, на оваа место, во оваа време, меѓу сите вас. Убав е погледот кон толку многу свои. И токму затоа сакам да му се заблагодарам на човекот кој е најзаслужен за ова. Оној што го љуби оваа парче земја како што мајка го љуби чедото. Оној што постојано, неуморно и со љубов дава дел од себе за овој крај. Благој Механџиски. Човекот што навистина е достоен на зборот човек. Ти благодарам од срце. Горда сум што сум сврзана со тебе по крв. Вечен да е Илинден. Вечна да е љубовта кон нашето Русиново. Вечни да се овие собири за постојано да му покажуваме на светот кои сме и колку сме. Благодарам. Дозволете ми да ги прочитам останатите спонзори кои го потпомогнаа и оваа година одржувањето на манифестацијата Илинденски видување Вршник 2025 година, село Русиново. Дајл Транс, Верба Драги Мичковски, Горан Андријана Жежовски, Жарко и Живка Белчовски, Дејан и Катерина Белчовски, Емилија Атанасова Коколанска, Јонче Мирчовски, Пилјара Жежовски Трејд, Блаже и Сашко Жежовски, Иле Пецуровски, Жико Габерски, Малешево Милк, ДБД Шуте, Рибник Безгаштево, Владко Костевски Скопје, Дејан Костевски, Мијада Транс Јордан Костевски, Пика Доел, Берлина, Чикаго Владко Буровски, Софија Буровска, Сендвичара Малешевија, Драгиком Богданци, Трнеком Дабиле, Драгиком Трејд Дојран, Трено Комерц Берово, Драган Стојменовски, Јован Костевски од Германија, Виктор Шутевски. Ве молам со еден аплауз да ги поздравиме сите спонзори кои придонесоа и оваа година да се одржи оваа традиционална и прекрасна манифестација по повод празникот Илинден во село Русиново. Почитувани присутни, вистинската музичка магија за оваа вечер што туку започнува. На сцена.